Кира, нов тренинг за Гоја, последен бараш пред светско чешка позната репрезентација со известни проблеми кои ми тапа гледаме сега од наша страна. Па видите, дојдохме до тоа што го посакувавме, последен бараш пред пласман на светско правенство. Чешка сериозна репрезентација која што имаше многу добро европско правенство, може би го стосуваше малце спортска среќа да направат чудо, да ги елиминираат и финалистите на европското правенство, Шведска и Шпанија. Репрезентација која што одира квалитетно европско правенство, која што може би домаќинството во Словачка има и подршка од својата република за тоа што се соседи. Меѓутоа, на репрезентација за респект, на репрезентација која што лично мене ми изненади како води да тоа европско првенство и покрај тоа да сменија селектор и мисла дека уште подобро. Тоа ни покажува дека се работи за една амбициозна репрезентација која што во последните години правеше добри резултати. Сеќаваме на 2018 на европското и 2020 имаше забележителен настап. Така да не чека еден тежок предизвик. Мислам дека треба добро да ги искористиме овие 3-4 дена, добро да се припремиме. Ако треба да ја споредам репрезентацијата со Чешка, со Романија, можам да кажам дека ајде 15-20% може би поуиграна репрезентација, иако не треба да се занемари квалитетот на Романија. Нема да не уплаши тоа, напротив, ќе се спремиме добро, имаме јасна идеја, може би го препуштаме фаворитската улога на Чешка, но ние посекуваме светско правенство, ние сакаме светско правенство и сме спремни да го дадеме нашиот максимум, да пробаме да се пласираме на тоа светско правенство. Мислам дека многу ќе ни значи уште еден настап, поготово на ова нова Македонија, нова генерација, доколку имаме настап на тоа светско правенство. Ќе направиме све, ќе се подготвиме, спремни сме, доста анализиравме, иако малце ќе ни биде чудно затоа што немаме никаков материјал со новиот тренер, материјалот од Србија, Чешка, пријателските не успеавме да го добиеме, меѓутоа го почитуваме и тоа, ќе најдеме начин како да се спремиме и што да се спремиме. Но меѓутоа, како и многу пати до сега што сум кажал, ние треба да се посветиме на нас самите, она што е добро да го задржиме, она што ни фалеше во изминатиот период да го подобриме. Мислам дека сме во една нагорна линија, мислам дека сме на добар пат, да ги искористиме овие 3-4 дена, се надевам дека ќе останеме овие што сме здрави пред свет, тоа е најважно, затоа што веќе ни фала тројца играчи од, ајде така да кажам, ако има воопшто прва седморка, од првата седморка тоа се Мартин Велковски, Дејан Манасков и Цветан Кузмановски. Имаме проблеми со Павле Атанасиевич, ќе видиме како ќе се одвива, го повикав, да видиме да пробаме да го рехабилитираме. Дава позитивни знаци, за да можеме да ги одбериме најспремните и најдобрите 16-ти за среда во Слик. Ако треба да споредиш, ние споредиме репрезентацијата на Чешка, сега више ги нема оние играчи што не правиат немногу по време, као Мартин Галија, Страхала, па и оној дефанзивецот, мислам, Ланда се викаше, што цела кариера посвети како да те запре во репрезентација. Имаат сега нови Клима, Резнички. Па видете, Галија ни правеше доста проблеми Гомонот, меѓутоа сега е мрква, кој што од следната сезона ќе настапува во Кил. Значи, тој е играч на Кил, самото тоа кажува дека штом Кил се решил да го ангажира, значи се работи за квалитетен голман, се појавуваат нови играчи, млади играчи. Тука е Клима, кој што и сами го спомнавте, многу интересен играч. Од информациите што ги добив од моите колеги од Србите, може би нивниот најдобар играч, се појавува еден 21-годишен играч, левак Пирош, на десната бековска позиција, кој што ја лично го пратам и сум дел од истото правенство, француско правенство, игра во Крај, кој што во последната година многу напредуваше. Мислам дека е во правенствено и пред Кашпарек на таа бековска позиција. Мислам дека е за нијанса во подобра форма и со подобар квалитет од Кашпарек. Така да има и некои други играчи. Се појавуваат и нив добри играчи и ќе недостасуваат хора, ќе недостасува
Галија здрахала, меѓутоа имаат нова енергија, имаат позитивна атмосфера, тоа и го покажа на последното Европско правенство во Унгарија и во Словачка, и треба да бидеме предпазливи и добро да се припремиме. Соглед на тоа дека најави крај на кариерата, дали ова ќе бидат последни два меча во дресот на Македонија? Ако бидат последни, дали чувствуваш не притисок? Какво чувство имаш? Па видете, не. Да. Малце е чудно да се зборува и не би сакал од оваа позиција на селектор играч да зборувам баш за тие последни натпревари, за да не и дадеме важност на тие последни натпревари мој или на Филип Меркуевски. Напротив, најважно е Македонија. Треба да направиме све да се пласираме, а ќе имаме ние време и да се опростуваме и да направиме нешто, да. Мислам, толку обврски имам, толку сум преокупиран, како што подобро да се спремиме и као селектор и као играч, така да искрено, ако нешто ми е во паметот, то ми е најмаце во паметот за оно што ме прашам. Имаш нешто?